Почитувани граѓани, почитувани новинари, добар ден. Сите лаги на Христијан Мицковски, ВМРО ДПМН и Левица потонаа во вода. Вчера и јавно се објави протоколот. И сега е јасно како бел ден. Се што кажаа, излажаа. Се докажа она што постојано го тврдевме. Македонскиот јазик во ЕУ влегува со чиста формулација, без фусноти, без никакви придавки и дополнителни објаснувања. Нема никаква бугаризација и асимилација како што лажеа Мицковски и ВМРО ДПМН. Комисијата целосно автономно одлучува и содржински и временски, без да им се меша политиката и дополнително без рокови. Имаме гарантиран реципроцитет за сите прашања. Тоа што важи за нас, важи и за Бугарија. Дополнително, без согласност на двете страни, нема да има можност да се случи никаква промена во однос на било која од точките што се во протоколот. За разлика од Мицковски, кој својата земја ја нарекува НМК, наместо меѓународно признатата скратеница МКД, со овој протокол се гарантираат одлуки кои ќе бидат базирани врз научни факти и кои ќе модар да бидат верификувани од целата наша комисија. Протоколот потврдува, воопшто не е поврзан и не ги условува почетокот на преговорите, тие започнуваат утре преку првата меѓувладена конференција и старт на скринингот. Потонати се сите лаги кои со недели ги пласираа антиевропските структури, Мицковски, ВМРО ДПМН и нивниот проруски партнер Левица. Хистерично и под секое нормално човечко ниво, ширеа невистини, се поигруваа со чувствата на граѓаните, на македонците. До ден денеска, за ваквите срамни изјави и навреди нема никакво извинување. Точно 27 пати во протоколот се споменува терминот кој се однесува на реципроцитетот, односно двете држави. Точно толку земји членки на ЕУ ги слушнаа и видоа говорите на претениците на Мицковски, кои им порачаа на сите нив дека и фон ден Лајен, како и сите амбасадори кои беа присутни во Собраниската сала, дека се нацисти. И досега нема никакви извинувања од страна ВМРО ДПМН, ниту за овие навреди. За ваквата злоупотреба и изживување врз сопствениот народ, врз нашите пријатели од Европската Унија, тоа е најмалку што треба да го направи Мицковски. Очигледно Мицковски тоне длабоко и сака да ги повлече и граѓаните со него и целата држава. Тоа нема да му го дозволиме. Државата продолжува напред. Реализирана е уште една стратешка цел, почнуваме преговори за членство во Европската Унија. Членство во ЕУ, како македонци, со чиста формулација на македонскиот јазик и со билатерални прашања надвор од процесот. Ви благодарам.